Автомобилите стануваат сѐ потешки, и тоа многу. Германската федерална управа за моторни возила во својата статистика навиговестува дека просечната тежина на нов автомобил продаден лани во земјата изнесувала 1,7 тони. За споредба, пред 10 години вагата има застанато на точно 1475 килограми. Евидентниот пораст се должи на повисокото учество на хибридите и електричните возила, но и на значително поголемата количина опрема во возилата, пред сѐ безбедносна. На просечната тежина секако влијае и намалувањето на понудата на мали возила на пазарот. Меѓу бројките кои ги изнесуваат педантните Германци е и податокот дека најтешкото возило е Cadillac Escalade, кој тежи без малку 3,5 тона, а следат Mercedes Maybach и Ineos Grenadier со тежина од околу 3000 килограми. Дваесетина возила се потешки од 2,5 тона, а само две, Mitsubishi Space Star и Suzuki Ignis, имаат наведено трицифрена бројка во својата сообраќајна дозвола. По марки најтешки возила со просечни 2140 килограми продава Volvo, а следат Tesla, Mercedes и Porsche со околу 2000 килограми. Најлесни пак се просечни 1270 килограми, и тоа се моделите на Dacia.